Од утре да започне исплатата на субвенции. Оризова тарпа да се откупува по цена од 22 до 25 денари, а оризот 50. Ваков првичен договор постигнаа откупувачите и Синдикатот на самостојни земјоделци на денешната средба со ресорниот министер. На овој начин ќе се амортизира состојбата во која се наоѓаат оризопроизводителите, велат од Самостојниот синдикат на земјоделци. Имаше и разговор околу тоа дека субвенциите ќе се исплатат некаде во наредните неколку денови. Очекувам од утре, задутре да почне исплатата на субвенциите и евентуално да се амортизира тој дел. Бидејќи земјоделците навистина се пред прагот на сеидбата, им се час поскоро потребни тие средства за да обезбедат нафта, репроматеријали. Како еден од предлозите за да се помогне со откупот на заостанатиот ориз од минатогодишната реколта е да се овозможи извоз на околу 2 до 3000 тони за турскиот пазар, по која цена ќе се извезува ќе се одлучува наредната недела. Доцнењето на исплатата на субвенциите и ниската откупна цена ги стави пред свршен чин оризопроизводителите, кои досега протестираа неколку пати.